За прв пат во овие три години го повишувам гласот. Оној глас кој сите ние го калемевме во овие зидови. Оној глас кој го користиме да кажеме многу во моментот кога треба силно да чувствуваме. Простите ми ако нешто сгрешам. За прв пат во овие три години сакам да кажам нешто што видов пред некој ден. Шетајќи, видов еден пар. Беа глувонеми. Зборуваа на знаковен јазик. За мене непознат. Иако никогаш досега не сум учела знаковен јазик, може все да ги разберам. Зборуваа за љубовта. Љубовта, иако се пишува на сите јазици различно, таа се искажува исто. Погледите, преградките, гестовите, толку начини да се кажете сакам, а ние одбираме тоа да го кажеме само со еден збор. Гледајќи ги нив, научив дека еден поглед, една преградка, еден гест е доволен за да си искаже љубовта. Во еден момент тие се скараа. Девојката ги прекрсти рацете во лутина. Го погледна намуртено. Ги напрчи усните. Ги смрачи вегите. Тоа фати за низината рака. Нежно ја стави на неговите гради и ја погледна длабоко. Тој поглед беше цел роман. Јас сватив дека сите ние кои имаме илјадници зборови и одлично се служиме со нашиот јазик, дека сме хендикепирани. Хендикепирани сме, да. Затоа што сме измислиле зборови за се и се што. Иако знаеме дека зборовите не значат ништо, без вистински да се погледне во нечи очи, без вистински да се допре нечие срце. Гоце е вистински пример за тоа што значи да сакаш некого со целото свое срце и да бидеш спремен за своите, за близките, за татковината, да жртвуваш се, дори собствената слобода. Зароби го в час, дай ми мало парче мирно, сино небо, истопли ми душа, истопли ми душа. Летај ми солзи мои, галебе мој таже. Летај ми с неба твои, галебе мој таже. Летај ко ночи топли, во мракот што тона. Дарим сон летни, спаси ги. Дарим сон летни, спаси ги. Револуционер, борец, интелектуалец и водач. Колку повеќе млади ги пакуваат куферите и заминуваат од нашата држава, толку повеќе ние што стануваме тука имаме желба да ги отвораме нашите куфери полни со сништа, со цел да твориме на ова тло, на тлото каде ја втиснуваме нашата трага. Со цел, со чија помош, ќе ги срушиме бариерите на клишето. Затоа сплотете ги рацете, спуштете го егото и отворете ја душата. А како што рече и Гоце, ќе удри утринската зора и за нас.
Може би малку треба за оваа наша слобода. И брат со брата се сака и си помага еден на друг. Има ден за нас. Само најважно е да сватиме дека мирот и слободата кои ги имаме се најважното нешто од ова сино небо. За тоа се бореше Гоце Делчев.